Здраво на сите, фала ви многу што сте дел од првите Creative Talks. Јас сум Ива, ќе бидам домакинка, модераторка, хостиса, како и да сакате ме наречете на Creative Talks. Зашто го правиме овој настан? Идејата е сите да станеме малку покреативни, без разлика дали тоа значи дека ќе донесете некој покреативен пристап во размислување на некоја тема во која што не сте мислеле до сега, дали ќе направите апгрейд на тоа што до сега сте го направиле, дали ќе се трнете од место во кој што се заглавени или од некоја комфорна зона. Замислата е баш да збориме за креативност и меѓу себе да се потикнеме да правиме нешто повеќе. Идејата е Creative Talk да се одржуваат многу почесто, само еднаш месечно, значи да се дружиме на малце поредовна база, со тоа што ги имаме супер говорници кои што имаат убава искуства, ќе ги споделуваат со нас нивните искуства и така низ разговор заеднички ќе учиме и ќе можеме нели сите заеднички да направиме некој апгрейд на таа креативна индустрија кај нас. Денес, више многу добро знаете кои ни се гостите, мислам дека и не треба премногу да ги најавам. Значи, Ани и Дими се на некој начин синоним за професионална фотографија кај нас, кога кажете сликам со Ани и Дими, одма добива тежина. Дими е спремен, така да нема да ви одзивам многу време, само да ви кажам, ќе имаме многу простор за прашања, така да слободно спремете си, Ани и Дими се тука да помогнат да си разговараме и да научиме што повеќе. Ајде, Стив Джобс. Фала, Ива. Значи, здраво од мене. Ние сме Ани и Дими. По тој редослед. Околу 12 години се занимаваме со професионална фотографија и во тој период имаме направено на вистина голем број на фотосесии. И оно што е поинтересно, не само портретни, модни или комерцијални, него имаме фотографирано на вистина огромен опус на, на задачи. Во смисла имаме фотографирано, како што спомнав прво, портрети, насловни, но имаме работено и производи, и накид, архитектура, автомобили. Зашто го нагласувам ова? Заради тоа што целиот тој обем на различна работа што имаме направено, потоа ни помогна да си формираме самите еден стил на она што ни е афинитет да го работиме, значи самите да издефинираме што сакаме да правиме. Меѓутоа ни помогна и да бидеме подобри во смисла на некои од предизвиците со кои што ќе се соочиш во еден сегмент од фотографијата, потоа можеш да ги премениш, да ги примениш во другиот дел од она што го работиш. Можеш да научиш. Во тој морам и да се подсетувам, одамна не сум предавал. Значи тогаш ни се укажа на прилика да работиме за едно списание. Из еден сайт кој што има потреба од редовни фотосесии. Тоа беше пред се за сайтот. Доека за списанието требаше да правиме едиторијали и насловни. Е сега, заебаниот дел од таа работа беше што јас, например, доаѓам од субкултура на панк-рок, свире во метал-бенд долго време. Тоа што вие го бара од нас беше нешто сосема различно. Значи некој гламур, некој лош фенси стил да речеме. Меѓутоа, поважната работа тоа беше дека ние имаме прилика и медиум каде што можеме да учиме и да експериментираме. На некој начин они немаа некои преголеми очекувања од нас, бидејќи сепак бевме почетници. И ни даваа некаква слобода да работиме, што сакаме да правиме. Се случуваше во текот на тие сесии да имаме по три сликања во текот на денот, во, не знам, неколку 4 или 5 часа. И тоа значи дека тие три сесии не се само на една позадина, па само и сликај ги луѓето и нека си одат, него требаше да направиме три различни изгледи, три различни сетови на некој начин. Тоа ни помогна да вежбаме, да го усовршиме светлото, да усовршиме кадар, да усовршиме работа со модел. Значи да го погазиш оној страф првичен на како ќе му пристапам на моделов, како ќе работам со него. Предноста од сето тоа е што понатаму кога имавме клиенти, ние бевме стварно добро навежбани и можевме многу брзо да завршиме работата. Е сега има една фотографија баш од тој период, ни дадоа задача да сликаме некоја Емина Јаковиќ. Окей, сите беа као потресени,
човече, Емина доаѓа, треба да се сликам. Емина, мене, ништо не би значи живот. Тоа е таа фотка. Со старото лого, да. Много е 2009, мислам дека е. Се, зашто е важна? Заради тоа што од списанието не го организирале тоа баш најдобро. Значи, они ја договориле не излезе интервју, меѓутоа не испомнале дека ќе има фотографирање. Она доаѓа и кажува, дечки, нема шанси да ме сликате, ме сликаат мене само од списанието стори, не знам кој е друго таму списание, босанско или хрватско или што е да беше. И некако се тегнат, се убедуваат, бла, бла, и ни вика, окей, дечки, имате 2 минути и ја после си одам. Е сега, таа навежбаност од она масовно сликање што го правевме на по 3 сесии дневно, ни помогна да завршиме оваа сесија. Значи, тука отидов со 3 светла. Едното е главното што е на неизе, едното е на позадината, и имаше овдека уште едно кое што очигледно на оваа фотка се нема уклучено. Меѓутоа, успеавме во тие 2 минути да направиме, мислам, вкупно 7 фотографии, од кои што 3 отидоа во принт. И сега, тој процес немаше да можеме да го, мислам, тоа немаше да можеме да го изведеме ако не бевме навежбани до степен да само доаѓаш, мести светлото, сликаш и тоа го завршуваш буквално во 2 минути. Да, гаси. Сега. Пушти некој од старите, да. Е, сега, понатаму, почваме да соработуваме со разни модни дизајнери. На еден начин тоа ни отвори работа во еден сегмент што ни се допаѓаше, значи модната фотографија, меѓутоа ни даде и слобода да си се изразиме креативно. Во смисла, седнувавме со дизајнерите, договаравме, ни кажуваа какви им се колекциите, ни кажуваа што им била идејата или замислата која правиле колекцијата, и тоа ни дава една слобода да си направиме фотографии како што сакаме. Значи, сосема различно од она што ни бара да го работиме комерцијално. Например, ова е исто, мислам, тој период околу 2008-2009. Во, како се викаше, Гоце Делчев беше печатницата во центар, што за жал сега веќе ја нема. Да, ова е истиот ден. Облеката е на една дизајнерка од Тетово, која што ни кажа само дека има некоја разиграна као колекција инспирирана од кукли, и така и настана оваа фотографија. Сега, важното од ова беше што ние имавме прилика да работиме со една од најдобрите моделки во тој период, Ана Калачовска, и едноставно слобода да се изразиме креативно, да го работиме она што го сакаме. Значи, имавме еден дел кој што, да речеме, ни ги плаќа сметките, но не ни исполнува креативно. Имавме друг дел кој што дефинитивно не ни ги плаќаше сметките, меѓутоа ни беше забавен креативно и ни овозможуваше да правиме што сакаме. Ова исто така една наша другарка, која беше дизајнерка, незина е облеката, а моделката е Сања. Сосема слободно, без никакви очекувања или, не знам, наметнати желби, што вообичаено комерцијалните клиенти сега ги поставуваат. И само си фотографираме и правиме нешто што ќе ни се допадне. Не имаш некоја? Повторно, тој период доста работевме со модни дизајнери, бидејќи, нели, сакавме да градиме портфолио на модна фотографија. И сите некако го гледаа тој наш спој на и комерцијална и уметничка фотографија, што понатаму па ни отвори работа со списанија и со други дизајнери, а понатаму и со посериозни клиенти. Е сега, еден од начините како успеавме да се пробиеме, кога почнувавме, како веројатно и секој друг креативец,
немавме некоја голема опрема, немавме, мислам, не голема, него немавме доволно опрема. Немавме ни светла, немавме ни студио. Меѓутоа немавме ни богати родители да ни го купат тоа. Меѓутоа со напорна работа, со постојано докажување и со цело време се трудевме да најдеме еден начин што ќе биде уникатен, бидејќи за да се дознае за тебе во ситуација кога имаш ти пазар со или пазар сцена со докажани портретни и модни фотографи, ти мора да понудиш нешто поразлично. И како што кажав, бидејќи немавме ништо од поглед на опрема или не знам што, моравме да се докажеме со тоа што ќе создадеме некаков наш креативен стил. Така што она што сакам да го изведам како поента е: размислувајте што можете вие да да дадете како ваш печат на она што го работите. Значи нешто што ќе биде уникатно ваше, што другите не можат да го ископираат или не можат или едноставно не го прават бидејќи имаат поинаков поглед на светот. Ако покажи уште нешто. И сега исто така важна работа е да го сликате она што вие си го сакате. Значи размислете што ви е пасија. И потоа вложете внимание, вложете пари, организирајте таа сесија, направете како што треба, бидејќи на крајот тие фотографии што ги создадете за самите себе, тие ќе бидат оние фотографии што ќе си ги ставите во портфолио, што понатаму ќе ви донесат клиенти. Например, влезе во бекстейдж лот. Ај, излези. Ајде. Чи, например, пушти ја оваа со Елена. Да, и таа до неа. Например, оваа и следната фотографија ни овозможија да бидеме, да конкурираме, да фотографираме за бјути и за мейкап брендови. Исто така ни овозможи да бидеме комфорни и да одиме да побараме работа во списание некое. Еве што можеме да направиме? Ово може да се печати. Ова изгледа солидно. Понатаму почнуваме да работиме за списание и за клиенти. И постепено од модна фотографија и портната фотографија решивме да се насочиме кон комерцијалниот дел, кон буквално комерцијална фотографија, бидејќи на некој начин сегментот ми делува по-сериозно. Во смисла, целата организација, целата продукција за направиш една комерцијална фотографија е на многу, многу повисоко ниво, отколку на некој едиториал во списание, кај што ти кажуваат, ова го имаме за денеска, направете ни фотки, направете ни едиториал. Така што, сега, на некој начин го сменивме процесот. Ако кога почнувавме, работевме во договор со дизајнерот или во договор со стилистот, сега многу повеќе работиме на принцип доаѓа клиент или доаѓа агенција, ни кажува што треба да биде производот, што треба да биде крајниот резултат. И нашата задача е да го исполниме тоа. Поентата од овој дел ми е дека кога се работи професионално со клиент, во тој случај не можеме да настапиме ние со и сега ја немам инспирацијата или ја немам опремата што ми треба или било што, бидејќи клиентот на крајот не сака да слуша оправдание, сака да ја добие фотографијата или производот за кој што плаќа. Да, зашто ти ме гледаш? Ова се дел од фотографиите што ги правевме за списанието Юник, кое што за жал веќе не постои. А ни беше повторно еден убав медиум каде што можевме да работиме и да си играме со креативноста.
да се договараме со стилистката што сакаме да фотографираме и да ги правиме тие едиториали. Ова е, ај претходната. Ова ми е многу, многу драга и многу интересна фотографија, бидејќи ми се допаѓа и како стил. Меѓутоа, заради тоа што дојдовме, времето беше катастрофално, се спремаше да истури. Имавме некој прозорец од, не знам, може би половина час во кој што требаше да исликаме 4 фотографии, од кои што едната треба да биде и насловна. И баш ми е драго што, што ја испукавме. Ова, например, е нешто сосема различно во смисла на си ја викаме моделката, која што ни е другар, другарка. И, и со неја едноставно експериментираме. Така што друга работа што сакам да ја нагласам е дека секој што сака да напредува во фотографијата, фино е да најдете некој што ви е близок и едноставно да експериментирате фотографирајки. Бидејќи така се учи. Во ситуацијата кога го немаш притисокот од дизајнер, од клиент, од списаниот, што и да е, тогаш имаш прилика да си работиш и да експериментираш и да сгрешиш, повторно имаш, тука е моделот, не е ништо страшно, ќе поправиш грешката. Ова се некои фотки што ги правевме за Бициани, бренд за кој што долго време работевме. Еве, на крај, две-три работи што сакам да ги кажам, е, кога си креативец, многу често знае самодовербата да биде, да биде проблем. Да не си сигурен дека тоа што го правиш е доволно добро за да се покаже. И затоа ги спомнувам оние пријателски фотосесии со, со пријатели или со другарки, кои што помагаат да експериментираш. Меѓутоа, на крајот на крајиштата, правењето грешка не е страшна работа, бидејќи од тоа учите. Од тоа сите учиме. И ние до ден денеска се уште, се уште учиме. И веројатно најважната работа што многу луѓе забораваат, особено кога почнуваат со фотографија или со, веројатно и со другите креативни уметности, е што за да стигнеш до некаде е потребно време. Ние имаме 12 години искуство. И тоа искуство е многу, многу, многу важно. И може би сега делуваме комфорно и делуваме кога дека не работиме многу. Меѓутоа, во овие 12 години имаме стварно, стварно, стварно многу работено за да стигнеме да бидеме сега комфорни кога доаѓаме на сесија или да делуваме дека не е big deal, дека не е страшно тоа што се работи. Меѓутоа, има сесии кои што се навистина страшни, бидејќи се обемни. Но благодарение на искуството, ние успеваме да си ги завршиме полесно. Така да сакам да кажам, нема брз начин да се постигне нешто. Потребно е време, потребно е искуство. И јазната само ќе се дојде на крајот. Тоа е тоа од мене. Да, 3 секунди. Тоа што не успеав да го кажам на старт, пошто се стави во турбо мод одма да почнеме, е да се осеќате слободно најкежуал на свет со прашања, само мафнете ми и кренете рака во било кој момент. Значи, јас имам неколку прашања што сакам да ми ги поставам, меѓутоа идејата е тука што повеќе со вас да се разговара. Така да, feel free, само кренете рака микрофон да ви давам и тоа е тоа. Ке се седнеш или сакаш да стоиш? Не знам. Ајде ке седнам. Добро, тоа што прво да тренамо со тој микрофон да идеме, а? Ако сакаш, има уште еден кајани. Окей. Мораш да го плачиш сега готово. Окей. Тоа што прво сакам да ме прашаме како изгледа вашиот креативен процес, значи од самиот старт до готов производ. Значи добивате бриф од клиент или седнувате се договарате, кои се после чекорите кои што одат? Сега одма почнавме со клиенти, меѓутоа порано да. Многу пати не е така и во фотографијата. Тој процес мене најмногу ми се допаѓа, заради тоа, не знам дали слушувала. Во принцип, да, ние го правиме, ја смислуваме идејата,
Многу пати било како ние ќе дојдеме кај вас да сликаме, сега значи се оставаат на нас. Смислете, значи ние сме и сценографи, и стилисти, понекогаш и мейкап артисти. За прекрасни клиенти. Да, значи све тоа сме го поминале, меѓутоа мене тоа ми било толку креативно во смисла да од еден процес каде што имаме модел, ајде дека сликаме доста луѓе, можеме од самиот старт на фотосесијата, значи нас не работи мозок од 300 на саат, за да можеме да смислиме како тоа да го осветлиме, во кој муд да одиме, како да ги направиме сликите, значи тоа секогаш било на нас. Сега на крај последниве 2 години имаме ете така некоја поголема слобода и сме помирни заради тоа што и самите клиенти се попрофесионални, па добиваме брифови. Меѓутоа, предходниве 10 години, све што сме смислувале, било од мене и Дими. Еве сега, например, конкретно оваа фотосесија, да, тука дошла дизајнерка и... Аха, не се гледа сликата. Ајде. Не се гледа. Меѓутоа, во самиот ден се смислува каква ќе биде позадината, сценографијата. Доста интересно, мислам, сепак фотографијата е креативна. Е, не можам сега. Ето ни така. Чекај, чекај. Прво е, дечки, и најбоље и најлошо на свет, ако прво, така да. Прво па машко и женско. Да, чекај, сега треба уште еднаш мисли. Ето сме, топ. Да. Ти кога што збореш за фото? Не, забораваш. Е сега да, ова се некои фотосесии каде што се лично за нас, каде што ете, како што кажа Дими, сме викнале модел, другарка, за да експериментираме и фотографираме. И конкретно од нешто се прави, од ништо се прави нешто. Да. Што правите кога ќе заглавите? Се двајца сте, валјда сам запомнила. Добре. Не, чисто која онака местиш, пробуваш од сите страни, не функционира, не иде. Дали со годините сте наша некој механизам како се извадете од тоа и да продолжите дале? Почнуваш пак од почеток. Од поново се? Да. Има... Така. Има ситуација кога се случува да заглавиш на конкретна сесија, едноставно не функционира тоа што, да речеме, дома си го замислил или кога си се договарал, си го замислил, не добриот начин е да почнеш од почеток. Значи, растури сетот, почне од почеток. Ако условите го дозволуваат тоа. Да, фрештарт. Фрештарт е кога тоа. Да. Окей. Okay. Што ви било до сега најголем предизвик у целата работа? Нешто како најтешко, најинтересно? Да. Најтежок предизвик во поглед на фотосесија, ни беше првата година кога го фотографиравме Пелистерка календарот, заради тоа што тоа беше еден проект што бев убеден дека никогаш нема да го добиеме. Меѓутоа, ето се случи да го добиеме, да го фотографираме, да. И сега, во основа, фотографирање на таков календар со луѓе кои што, со девојки кои што не се професионални модели, него се спортисти. Во основа се 12 комплетни фотосесии. Во тој период јас се уште имав day job, не бев само фотограф, така што моравме да балансираме со моето работно време. Моравме да балансираме со времето што девојките го имаат на располагање, бидејќи вардарките се професионални спортисти. И тогаш, мислам, прв пат сватив колку е сериозна нивната работа, бидејќи они имаат страшен режим под кој живеат. Например, не смејевме после 12 часот да ги фотографираме. Не смејевме ни сабајле да ги фотографираме, бидејќи имаат тренинзи. Па после тренингот имаат задолжителен ручек или прво јадење, па имаат задолжителен одмор. И ние во некој период успевавме некако да испреговараме за него дадат. Меѓутоа, тоа беше стварно голем проект кој што до сега имал, кој што предходно имаше неколку многу успешни календари. И кога доаѓа со таков предизвик, тежината и одговорността се
многу, многу, многу големи. Среден креатив ток за тайм менеджмент кој правим за вас, божурчи гледна има за шо. Ле, добро. Има ли некој некоја прашање да ви предадам малце вас? Ме ме интересира зашто оваа фотосесија е слика на надвор. Супер листарк. Ова? Ова? Да, ова. Заради тоа што не изгледаш убаво во студио. Од кои причини? Светло? Не знам дали може да откриваме или не, меѓутоа... Да, беше... Требаше да биде фотосесијата во студио. Имавме нормално претходно одобрени идеи и замисла како ќе биде. Меѓутоа со првата, како што почнавме со првата девојка да сликаме, едноставно не сликите не беа убави, не беше тоа тоа. Едноставно значи да самиот старт на почетокот на сликањето на календарот, каде што све е одобрено, тој период ова беше октомври, надвор беше сончево и искористивме искористивме 5 дена кои што беа сончеви. Да, така да ние во октомври. Да. Значи одлучивме тогаш дека ќе сликаме на сонце и на бела позадина, дека ќе ги направиме најсимпл и најноставни фотографиите. Клиентот тоа уште не му беше јасно што се случува, како ќе изгледа финално. Брзо беше онборд со да, чеки само да ја најдам бекстејдж. Да, еве се гледа, значи баш ова не беше претходно и ниту испланирано дека ќе го правиме ова и дека ќе сликаме надвор и дека ќе фрламе води, значи не планиравме во студио да го фрламе. Имавме проблем да фрламе вода во студио и ова не беше супер решение, ќе сликаме надвор на сонце. Значи, јес, тоа е тоа. Ги доработувавте многу отпосле со водава или не? Па не многу, правевме неколку обиди, меѓутоа таа вода што е на пример кај Точаков еве сега конкретно, од таа вода различни сплешеви само се додаваа. Меѓутоа немаше, да кажам, купени немам да, други тука фотографии, да, немаше купени фотографии од сток. Еве чекај. Да, ова е фотографирано. Е за ова конкретно. Да, во значи од кога ќе завршивме со првичниот дел од фотосесијата со моделот, правевме и комбинација да има, значи, овие капки овдека не можеш да ги сликаш отпосле па да ги залепиш. Или може да можеш, ама ќе ми треба да, 10 месеци за да го направам тоа. Значи, не за вистински ја прскавме, ако ќе завршавме со моделот, правевме што неколку фотографии за да ги добиеме овие сплешови, кои што беа на истата позадина, само сплеш. На место го правевте, да, да, да. Не е со сток. Не, не, не е со сток, не е со сток. Речи си сите беа искористени што ги сликавме после сесијата со моделот, правевме од почеток прскање само, сплешови. Сакав малце поише да ни раскажете за Кукев ревијата, многу е добро таму светлото. Ме интересира... Фотосесијата, мислиш? Да, фотосесијата. Ета, тоа е еден процес, значи ова воопшто исто не ни беше испланирано. Значи ние бевме договорени ден да сликаме, одиме кај Кокев во низиното ново ателје, тогаш беше празно, се уште немаше ни намештај, значи скроз беше празно. Имавме овие ни беа тогаш нови светла. Дими ги донесе од Кина. Значи дента, пошто ова беше сликање ноември декември, нели ова новогодишно лудило, значи дента на сликањето вработените. Јас им реков, ајде да те купете до бит пазар конфети, жижици, што ја треба, така да ги направивме со светлото и со реквизитите, еде со пропс, направивме некои... А колко светло има сега тука на сцената? Веќе имаме две светла. Едното е... Не две. Не на две. Кај гледаш било? Таму се мешаат двете, розевото и плавото. А на позадината нема креативни несогласувања тоа е. Нема на позадината. Не, не позадината е комплетно осветена со тие светла. Аха. Во основа сликавме со две неонки, лед неонки, ги викам, кои што има и ебе поддршка. И со нив експериментиравме. Сега пак фина работа што го спомнуваш ова бидејќи Кокев не знае, значи сите
тие конекции што ги создаваш со со тие луѓе ти овозможуваат потоа клиент како клиент она да има доверба во нас. Значи ние кажуваме окей, и сликавме тоа што ти треба да речеме да го имаш покласично, ај сега да пробаме да видиме нешто што натекна, дали можеме да го изведеме. Вака кога се комбинира со светла, мене ми изгледа најкомплицирано за да се постигне ефектот да не изгледа нешто изгорено или да кажам нереално, затоа ова ми е онака пример фотосесија за кај што е постигнато тоа како ефект, затоа ме интересираше околу светлата. Па, сам генерално како е играно со нив. Конкретно неонкиве овозможува да го направиш тоа многу лесно и многу едноставно, бидејќи имаат опција да појачаш и да ги намалиш, навистина многу да ги намалиш. Е, сега, ама кога се прави тој принцип што го спомнува Ани, со блиц и со филтер, со колор филтер, во тој случај процесот е малце поинаков заради тоа што блицот бара многу повеќе контрола. Значи мора многу, многу повеќе слоеви на, на дифузија. Да, овде е видливо, можна е со две, да. Ова е видливо. Ова ја пробувавте прво и тука се зезавте со Марија, па после сликавте кој ќе обратно беше. Можна. Да? Можна. Добро, пошто тоа е пример дека да, дете сте да, тестирали да. Нешто, а после искочил тоа производ. Може што не желе да идам таму. Следно. Здраво. Здраво. Ме интересира повеќе за вашите почетоци. Каде се едуциравте или какви курсеви одевте или кој ве водеше во тој процес? На почетокот. Кога почнувавме пред едно 15-ти на години, некако постоечкиве фотографи во државава и во градов беа многу крути кон пренесување знаење од не знам која причина. Веројатно страв дека ќе им го земеш лебот или не знам што. Што понатаму тоа ми стана многу глупаво заради тоа што почна да има фри ресурси на интернет, кај што можеш да го дознаеш тоа. Сега, разликата е што така ќе ти треба само повеќе време да го направиш. Конкретно да ти одговорам, одевме и на разни курсеви, меѓутоа и многу читавме, купувавме фотографски книги, експериментиравме. Ама не сме школувани. Меѓутоа, една од најубавите работи, мислам, у животот на креативецот е кога ќе се најде професор што ќе му ги одговори прашањата што ги има. Во ситуацијата тоа беше Владимир Велјановски за мене, кој што во тој период имаше курс. Јас случајно го интервјурав за нешто друго, ми спомна за курсот, почнав да одам кај него и као млад фотограф имав милион прашања. Тоа што ми се допадна кај него е што он ги имаше одговорите на некој добар 90% од тие мои прашања. Или можна на сите прашања, не знам. Така што, конкретно сметам дека он најмногу ми помогна за некои работи технички да ги да си ги разјаснам во главата. Како и зошто се прават. Така што може како поука само да го докажам. Кога барате некој креативец, барате професор или учител, гледате некој што има нешто направено за себе, што има некакво искуство и портфолио. Тоа е многу важно. Ето, манко сме на темата, сакам да прашам чии фотографии ве мотивираат вас, кои ве тера да сакате повише да дадете, кои ве инспирира. Мажи. Не. Мај хаби. Не. Генерално имам пар фотографи што ги почитувам многу, ми се допаѓа нивниот стил. Нема везен. Класика му е Ени Либовиц и да, не знам, Марк Селигер го обожавам и уште пар фаци, меѓутоа мислам повеќе инспирација добивам од кога гледам
светски едиторијали, без разлика кој е фотографот, и кога гледам светски кампањи, бидејќи продукцијата и вниманието што е посветено на тие фотографии, мене ми е интересно и фасцинантно, да, бидејќи ние, заради тоа што на некој начин живееме во држава во која што тоа не е баш секогаш така развиено, и заради тоа што во нашата кариера сме работеле повеќе со послободни проекти, да речеме, и целата тежина била на нас. Така да мене ми е интересно кога работи цел тим за да создаде една финална фотка или една сесија. Кога више почнавме од светската сцена да збориме, ај само ти за нашата да збориме. Ајде. Како ја цените македонската фотографска сцена? Што е тоа што е добро, што е тоа што ни фали, освен ете пренесување на знаење, што го спомна малце? Она што ми фали, кај многу од македонските фотографи, е што мислам дека не се трудат доволно. Бидејќи, не знам зашто имам некој впечаток дека има таква некој лош стереотип дека као па се сликате вие гајле. Не е така. За да кога имаш клиент што ти виси над глава, мора да работиш као лут за да го добиеш тоа што ти е задача. Да го исполниш тоа. Меѓутоа дури кога фотографите работат на свои лични проекти, секогаш имам чувство како да им фали можеби уште еден чекор, дали во предпродукцијата на фотографијата кога организирале сесијата, дали во поглед на постпродукцијата, секогаш како пребрзо да се откажале од комплетното реализирање на проектот. И сега ова не го кажувам како некој не знам его трип, па сега сите се лоши, јас сум добар, него кога ги гледам фотките на светските или барем на балканските колеги, имам впечаток дека на пример Бугарија, Грција и Србија, албански фотографи не знам, меѓутоа имаат многу повеќе и во предпродукцијата и во постпродукцијата. Без разлика дали станува за комерцијални фотографии или станува збор за аматери кои што сега почнуваат. Зошто е тоа така? Не знам. Меѓутоа, мислам дека луѓето во Македонија не се вложуваат доволно да ја исполнат идејата што ја имаат или фотосесијата, да ја комплетираат до крај. Може да е затоа што пазарот тоа им го дозволува, едноставно критериумите не се толку високо поставени за сите, ако ти сам не си ги ставиш, ќе пројде залепено, нашлапано и тоа е тоа. Треба самиот да си ги ставиш. Заради тоа што на крајот на криштата, тоа што го правиш за себе. Јас сум си, ние сме си двајцата најголеми критичари на собствената работа. Кога гледам фотката, ако не е добра, зајбав нешто, следниот пат морам да бидам подобар. Морам повеќе да се вложам, не смеам да повторам истата грешка. Тоа е многу важно да го направиш, да се бидеш самиот критичар на својата работа и да викаш, не, ќе направам уште еден чекор. Тоа фали лична и дисциплина и мотивација, мислам, кај сите нас. Ја лично ви кажувам дека ова го правам за да се мотивирам себе си да правам нешто повише и нешто друго да научам. Така да скроз те поддржувам, се согласувам со целата прича. Тоа е еден чекор плюс е многу важен. Кога си, окей, имам сега. Не, немаш, пробај уште еднаш. Тоа е тоа. Не е прашање дополнително. Дали е во продукцијата, ви кажа, подготовка или постпродукција, или самата идеја едноставно не е... Ја да речам, вие двајца може би повеќе еден со друг си се мотивирате и ја разработувате идејата заедно и... самата идеја вреди, значи, замислата она што го имате... Ама после ние не сме најпаметните? Не сте најпаметни, ама сте доста креативни. Мислам, еве со светлата, ама, со конфетите, со нешто, шо ви да е. Поважно е упорни. Поважно е упорни и стрели. Сакам да кажам дека и ја имате некако визуализирано идејата, а после тоа само барате начин да ја изведете. По некако тоа е креативниот момент што вие го имате, што не сите го имате. Во ред,
секако дека секој се носи некаква креативност или некаков талент што му помага. Меѓутоа, ако не работиш, ако не си тврдоглав во смисла на ќе го срушам зидот со глава. Мора да го правиш тоа. Нема друг начин да успееш или да се докажеш. Чекај, господи, чекај. Сакав да кажам, дали е во постпродукцијата или во организацијата, во предпродукцијата? Не знам. Стварно не знам. Не знам каде се случува грешката. Во нашето искуство, некои сесии што не ми се допаѓале или фотографии што сме ги направиле што не биле добри, си многу, многу, многу често е во организацијата грешката. Значи, ако во старти не ги поставиш работите како што треба, тогаш кога ќе дојде фотосесијата, веќе е касно да реагираш, иако понекако ши така реагираме. Добро, си знаеш бори за бори што сакам да кажам. Јас мислам дека е исто и сенсот. Еве на конкретно јас кога сликам, Дими сака све да му е под конец, јас сум малце потравала. Меѓутоа, кога сликам и кога гледам фотографијата на дисплеот, ако немаш око и ако не тоа што си, не дека сум го замислила, меѓутоа ако ми се допаѓа, да одам понатака. И сега во последно време сакаме фотографиите да ни се 95% веќе готова фотографија што мене ми се допаѓа. Веќе не го правиме онај, јас во Photoshop после ќе си ја средам, ќе ја изменам, значи ќе направам, да, упост ќе средиме. Тоа веќе не го правиме, така да мислам дека кога ќе мора да си има сенс кога ќе видиш фотографијата да знаеш да ова е добро, не е добро. Не ми се допаѓа, меѓутоа ние сме доста критични двајцата. Тоа мислам дека ви е предност што да. Имам едно нарачано прашање. Како се запознавте? Се запознавме, да, интересно. Се запознавме преко еден фотографски сайт што постоеше многу одамна, пред 15 години. Фото иди, види. Значи, таму стававме фотографии. Имаше оценки, коментари. Не, тоа беше уствари, затоа што само јас и он не си ги лајкав ми сликите. Ајде, тоа не беше тогаш лајкови, меѓутоа имаше петки. Јас бев као, кој овој што не ми става мене петки? Истото и он. И така, Биби не запозна. И идавме на средби со фотографи и така почна тоа. Меѓутоа, интересен момент беше што двајцата сликавме портрети. Да, сликавме двајцата портрети. И јас бев подобра, нели, и мораше да ме запознае. И така. Имаше некој публика. Нарачено прашање век. Здраво. Дали може да одберете една фотографија и да не пренесете ни целиот процес, зашто тој агол, зашто тоа светло, зашто сте го избрале, како да акцентирате одреден дел, што се одветствува, дали со брифот, дали со... не знам, дизајнот на дизајнерката. Не со брифот, еве, например, конкретно овдека, исто, го викнавме модело да дојде ке нас во студио. Во однос на облеката што ја носи, на еве, очилата да се овде, фризурата, ние правиме, си правиме некој концепт во глава како сакаме да изгледа таа фотографија. Може би не ми е добар пример ова. Меѓутоа, мене ми се допаѓа многу. Еса, ова ти е ептен концепт. Ајде, ајде ти. Хелло! Значи, конкретно со оваа фотка баш имаме и приказна. Нели живееме у гадно загаден град. И одамна сакав да направам нешто. И се замислите дека сакам да направам со ваква газ маска, што има една цевка, што ќе оди во теглата со цвекенце внатре. Со растение внатре, не цвекенце. Е сега, сигурно едно две години барав маска. Знаев дека постои руска маска, меѓутоа не знаев кај да ја најдам во Македонија. После две години барање по другари и другарки, секој што може да има такво нешто, конкретно ја најдовме оваа маска што ми одговараше за замислата. Моделката ни е другарка, што значи во старт
го немаме проблемот на кршење на мразот со моделот, бидејќи не познал. Во поглед на светлото, сакав да биде малку не рустична, него по-гадна, по-валкана фотографијата. Имаме едно главно светло, што го светлува овој и фацата. Имаме едно друго светло, што доаѓа од оваа страна, што го исцртува овој дел од цревото и тука исто малку фрла хайлайт. Имаме едно светло што е само на позадината со некаков снут, бидејќи е насочено само да осветли позадината. Имамо веќе уште еден панел, претпоставувам дека е бел стиропор, кој што ми го дава овој хайлайт овдека на грбот, за да не биде во комплетна сенка. И плюс имам уште едно светло со снут, значи екстремно насочено светло, кое што е на цветот, на растението, за да биде позелено и да биде осветлено како што треба, бидејќи ниту едно другите светла него осветлува како што треба. Со тоа што самиот цвет е буквално осветлен само со снутот покрај другите светла. Ти имаш некоја друга да кажеш? Добро, здраво. Здраво. Мене ме интересира нешто, ја немам врска со фотографија, ама ме интересира дали имате некаков совет при фотографирање на некакви производи, као нели спомнавте наки, трашни изработки, слично, цвекиња можеби. Значи не знам дали имате некаква идеја или можеби фотографија некаква што би можеле да видиме. Значи нешто да, значи нешто што би било за на интернет, нели поставено за продажба, да речеме. Дали имате некаква идеја или нешто совет како да фотографираме ние што сме аматери? Во основа фотографирањето на накити на производи е специфичен сегмент од фотографијата и за да се добијат врвни резултати, за жал си бара врвна опрема. Во смисла на за да добиеш фотката како што треба да изгледа, мора да имаш прво многу светло, второ соодветен објектив, односно макрообјектив. Конкретно тоа е везен накет ако фотографираме. Меѓутоа, секогаш постои начин да се изведе такво нешто и да. Добро, нема везе. Врати се од другото. Значи, едноставен начин на кој што можеш да го реализираш тоа е да почекаш да има некое убаво дневно светло, да ја поставиш сцената во близина на прозорот. Меѓутоа, за да изгледа убаво, јас би одел со прозорот да ми биде странично поставен, а производот да ми биде овдека. Зборам, ако немаш никакво светло. Ако ти треба да се доосветлат страните што се во сенка, значи, од спротивната насока на сонцето, мали стиропорчиња, фолија сребрена, форекс некаков или некаков материјал што ќе му даде некаква форма, ќе рефлектира дел од светлото и ќе врати внатре. Имај во предвид дека сенката е многу важна за да ни ја дефинира формата. Значи, дури да ги доосветлиш тие страни што се во сенка, труди се сепак да има малку сенка за да се гледа дефиниција на производот. Иако има едни боксови, генерално ги мразам, заради тоа што комплетно го убиваат и убиваат сенката. Кога почнував, земавме бокс, као, сега имам бокс, ке сликаме производи, зверо и ке бидеме. Нема врска, одвратни се. Заради тоа што ја убиваат комплетно сенката. Меѓутоа, како некој друг начин едноставен е да купиш пауз во Прографика или некој од специализираните книжарници, има пауси. Паусот ќе ти овозможи да ја дифузира светлината, а така да немаш оштри сенки и да дадеш убава форма на производот што го фотографираш. Се надевам помогнав.
Сакам да ве прашам нешто како за почетници, што предлагате, кој апарат како за почеток да се користи и со кој објектив? Било кој апарат. Во смисла на кога почнуваш со фотографирање, било каков апарат што можеш да си го дозволиш, е фино да го имаш, заради тоа што искуството што ќе го стекнеш со фотографирањето е поважно тоа да имаш во старт можеби најдобриот апарат. Така да ние досега имаме сменето можеби не знам 20 апарати. Тоа не е само алат со кој што работим. Така да ако буџетот ти е не знам 500 евра, купи го апаратот што е 500 евра. Ако буџетот ти е 1500 евра, купи го апаратот што ќе ти го овозможи тоа. Светло за портрети. Повторно, има специализираната продавница за фотографска опрема. Има пакети кои што исто почнуваат од 200-300 евра и растат натаму. Така да за почеток тоа ќе ја заврши работата. Да, има китови. Јас што би направил? Би пробал со Daylight. Што Daylight-от е многу forgiving на forgiving македонски збор. Многу е лесен за работа, меѓутоа те учи истовремено и на контрола. Значи, кога ќе научиш да го контролираш Daylight-от, ќе научиш да ја контролираш и вештачката светлина. Ама добро, тоа за артистички фотографии не е, мислам, не одговара баш Daylight. Јас прашувам за малце по арт концепти, да речеме. Портрети. Да. Блиц. Јас би одел со Блиц. Заради тоа што... Ај, пушти ми некоја... Ај, овие плавиве со Мартина. Знам, екзекли. Кога фотографираме со континуирано светло, значи ова е континуирано, имаме два типа на генерално светло. Едните се блицеви, кои што се импулсно светло, значи пука светлото, and that's it. Имаме континуирано светло кое што постојано свети. Континуираното е полесно за работа, заради тоа што веднаш го гледаш резултатот каков ќе изгледа. Меѓутоа, ако имаш движење, тогаш е проблем, заради тоа што мора да ти биде апаратот постабилен, мора да имаш експозиција која што ќе биде пократка и ќе спречи да биде фотката заматена. Затоа, за почеток, би одел со флеш, бидејќи флешот го замрзнува моментот и е полесно во тој поглед. И микрофон. И ова е денско светло. Ова е исто многу интересна фотка. Требаше да сликаме во штип со една дизајнерка. Јас тогаш се уште имав day job и бев неколку години помлад, па можев и да поминам цела вечер на заебавање и сликање. Конкретната фотка е направена во 6 саат са бајле, после цела вечер сликање и во 9 бев на работа. Тука беше отприлика 5 саат, 4-5. 5-6, не, 5-6. И беше отприлика 0 степени. Камењата беа влажни и беа грч ладни. Меѓутоа предноста на тоа што веќе имавме сликано со Ана, ова е повторна Ана на девојката во Гоце Делчев печатницата што ја фотографиравме. Така да она не познаваше, знае, ни верува дека имаме добра идеја. И плюс, бидејќи е промодел, е подготвена да отиде уште еден чекор понатаму. Значи, Ана, те молам, легни на камења. Ама ладно е. Те молам, ќе биде супер, ќе видиш. Окей, ајде, дечки, го правиме тоа. Пап. Сега, после два дена она ќе пие фервекс и шо и да е. Меѓутоа, работата дека ја добивме фотката. Што понатаму она ќе искористи за во своето портфолио, ние за во нашето портфолио и дизајнерот ќе си искористи за да си го промовира брендот. Yes. И ова е сликано на филм. Да, ова е сликано на филм. Окей.
Имаше се нешто? Имаше некој прашање? Кај? Како да режи? Здраво. Дошол ли клиент до сега што знае точно што сега? Значи тоа морам да го прашам, пошто зборевме за свет. Дали дошол клиент што ја рекол, слушайте, знам тоа и тоа ми треба? Да. Потребна ми е таа емоција, играме со тие и тие бои, све да е спремно и вие да отидете на сет и да го одработите тоа. Во основа да. Да, и тоа понекогаш е... Окей. Да, ама сме имале такви клиенти. Особено комерцијалните клиенти, кога треба да добиеме фотка што ќе оди за билборд или фотка што ќе оди за реклама како key visual, ни доаѓаат со конкретно барање како треба да изгледа. И сега од една страна тоа е фино, бидејќи имаш клиент кој што точно знае што сака да добие и ти олеснува работата на тебе, меѓутоа од друга страна е поголем предизвик, бидејќи треба да го добиеш точно тоа што го бара клиентот. Норми има одредени. Да. Кои што ги бркаш. Значи мораш да знаеш точно што ќе направиш со светлото. Конкретно, например, кога фотографираме на реклами, тоа во Македонија е малце неблагодарно, заради тоа што фотографот на рекламите го доживуваат као подоле од говно, буквално. Значи, као, имаш 5 минути да завршиш фотосесијата, а треба да направиш фотка што треба да оди на билборд. Тоа е крајно непријатна ситуација. Бидејќи имаш многу малце време, сите други, целата друга екипа, светло, продукција, камера, се као, ајде, авиам фотографија, која ќе заврши. Меѓутоа... Мислите ме следен сетоп, сликајте. А? Мислите ме следен сетоп, сликајте. Да, да, да. Што е и голема одговорност, и понекогаш е непријатно, бидејќи едноставно немаш време да завршиш фотографијата. Понекогаш моделот не е спремен. Кога сме више од такви гужви, брзаници, сликање, до сега зборевме за нека наместени сетапи кои може да се размислат, ама вие многу долго време више и на Fashion Weekend сликате. Како иде тој процес? Дали уопште може нешто да се спреми однапред за тој хаос или идете, сликате и тоа е тоа? Тоа е настан и тоа е единствениот настан што се уште го фотографираме. Една од причините што не сакаме да фотографираме настани е тоа што не можеме да го контролираме исходот од тие настани. Така што, например, на ланскиот Fashion Week, секторот светло не си ја заврши добро работата. И светлото не беше добро. Меѓутоа, никој не доаѓа од луѓето и не кажува аха, види ги светло живе, ама ги зеба фотографите, не го кажуваат е, види ги фотографите, какви срања фотки направиле. Што е многу лошо за нас и заради тоа одбегнуваме да фотографираме настани каде што ние не можеме да го исконтролираме процесот до крај. Ао, стварно се десело ни. И стварно имавме коментари како после на дупла обработка предпоставувам на свешо. Не можеш. Можеш да спасиш нешто, не можеш да спасиш. Ако го наместиш светлото како што ми е сега на мене, ќе имам тука хайлайт прејак, речиси горење, ќе имам нос изгорен, ќе имам длабоки сенки под очите и под брадата, и облеката ќе биде катастрофално осветлена. Тука нема фотошоп магија што може да те спаси от тоа. Само бака пред крај, малце се навратиме, пошто кога што сватев имаме доста почетници тука. Дали може да издвоите некои 2-3 најчести грешки што ги прават почетниците, па еве сите што се тука да може да внимаваат на нив, да не се повторат? Ке ми текне нешто. Една од грешките што се случува е може би брзање и недоволна организација. Иако Ани е по фристайлер од мене, јас многу повеќе сагам кога ми е организирано и точно знам што треба да завршам на фотосесијата. Така што една од работите е да се подготвиш добро пред да почнеш да фотографираш. Една многу важна работа што многу често ја гледам кај млади фотографи, као no Photoshop. What? Тоа не е зафалење. Тоа само на професионален фотограф кој го гледа тоа no Photoshop, само единствената работа што му ја кажува е
ти не знаеш да работиш. А не е као, вау, ти си артист. Бидејќи, фотошопот не е некоја страшна работа, него е едноставно алатка која што ти овозможува да направиш фотографијата по-добро. Така да, место да кажуваш нов фотошоп, по-добро е научи го фотошопот, за да го искористиш дополнително да ја, да ја нагласиш твојата фотографија. И трета ствар, учете луѓе, учете, цело време бидете обседнати со фотографија. Ние не ни падна знаењето од небо, него седевме и учевме стварно. Јас до ден денеска редовно учам работи, гледам YouTube видеа, гледам... Да, затоа јас зборам поише. Значи, ако одите на некој курс, гледате тој курс да е од некој кој што стварно има сработено нешто во животот. Бидејќи има премногу курсеви во држава од луѓе кои што немаат ништо сработено, буквално ништо сработено, немаат портфолио да го покажат. Не може некој што, барем мојот став е, дека не може некој што нема доволно искуство од сериозна работа, кај што се соочил со сериозни проблеми, потоа да може да пренесе некакво знаење. Заради тоа што едноставно го нема стекнато доволно знаењето. Така што барајте си некој што ќе ви помогне да напредувате. Ако има некој искусен фотограф што би ве земал на сесија, пробајте со него да отидете на сесија или со неа. Видете како изгледа тој процес. И генерално барајте си знаење постојано. Не престанува работата во поглед на учење и стекнување на нови знаења и нови вештини. Да не имам што некое прашање. Но епа тоа е тоа. Тоаш мислам, фала ви дечки, многу боли гости не можеше да најдам за прво ова како за отварање, да. Фала ви на тебе што не покани. Драго ни беше. Фала ви на сите што дојдовте. Се надам дека малку помотивирани, инспирирани ќе скочите од тука од колку што влеговте. Следете на Facebook, ќе видите кога ќе биде следниот настан, ќе биде во скоро време. Фала ви дечки, ден.